На овој роботски натпревар во Калифорнија од машините се бараше да исполнат задачи едноставни за човекот, да управуваат со возило, да се качуваат по скали, да поминат тежок терен. Одредени спектакуларни неуспеси само покажаа колку е тешко да се направат ефикасни подвижни роботи. Само неколку дена подоцна на годишниот саем за машини и технологија во прехрамбената индустрија во Токио, статичен главен готвач робот подготвуваше оброк со неверојатна флексибилност. Помошник менаџерот на Ясакава Electric, Акихиро Сузуки, вели дека роботот Motomen SDA5 може да биде одличен помошник во кујната бидејќи никогаш нема да се замори. Очигледно не ќе може да ја проба храната и да види колку е зачината, но ако точно определите количината на состојките, тој ќе сготви како што му е наложено. Посетителите се импресионирани. Не би ми пречело да имам ваков сопруг. Хироши Монден од Сузимо Машинери го представи суши роботот. Сушито се шири низ светот, но не и оние кои што може да го направат. Со оваа машина секој ќе може да го стори тоа. Роботот на компанијата Фурукава Кику со леснотија зема и префрла помеки намирници. Менаџерот Такуја Фурукава вели дека така наречениот свител е совршен за индустријата за брза храна. Зема обликувано тесто и го става да се пече или во замрзнувач без да го наруши неговиот облик. И другите представени роботи, како овој за украсување на торти или пак овој за лупење на јаболка, посекако ќе најдат место во кујните во не така далечната иднина.